Тричленото семејство Мартиновски од Заполжани во Обштина Долнени, големиот христијански празник Великден го поминува без струја на свеќа, но и без основни услови за живот. На ден пред Христовото воскресение, големото невреме што е зафати земјава, било причина гром да удри во трошната куќа и само Господ да ги спаси и нив и делот објектот, вели 72-годишната Мица Мартиновска, која лежејки болна и неподвижна, дома била со својот син Диме. О, низ лампава лампата пукна, падна оган, колко еден грс овде. А ја реков, Диме, ниште па реков. И вака ја, кај не можам да стану. Си сплаши многу. Двајцата со детено бивни со син ми. Мажот ми беше прилеп да пазари. Во Заполжани село со 300 жители, мештаните екзистираат од земјоделие и сточарство. Семејството Мартиновски од земјоделска пензија и од годишно производство на едва и 500 килограми тутун. Синот им е невработен, а пари едва и стигнуваат за лекови. Сега бараат помош како да ја обноват електричната инсталација, за да може Евана струја да им пушти. Помош, ако дај државата, некој останува благодарам. Ако не дај, па благодарам. Ни барам тие пари за некој бизнес да отворам, него за нешто дума да се направи, да се заврши некој работа, кој век се денеска да седам без струја. Локалните власти во Обштина Долнени им ветиле еднократна парична помош од 20.000 денари, ама дури по завршување на претседателските избори, за да се создадат услови, им требаат најмалку околу 1.000 евра. До тогаш, мракот во домот на Мартиновски ке биде нивно секојдневие.